Доналд Трамп во 2025 година заработил повеќе од крипто отколку неговите хотели, голф терени и ресорти. Според новиот официјален финансиски извештај, пријавил над 1,4 милијарди долари приход поврзан со крипто, што е огромен пресврт во неговиот бизнис модел. Најголемиот дел од таа сума доаѓа од неговиот Трамп меме коин, кој сам донел околу 635 милиони долари преку лиценци и процент од продажбата. Голем дел има и World Liberty Financial, DeFi проект поврзан со неговото семејство, кој што исто генерирал стотици милиони долари. Во документите исто стои дека поседува Биткоин, Етериум, USDC и други дигитални средства кои ги чува во колд волети. Оваа објава веднаш отвори нови прашања во Америка. Критичари тврдат дека вакви големи приходи од крипто можат да отворат простор за судир на интереси, посебно бидејќи неговата администрација во исто време поддржува поповолен пристап кон криптоиндустријата. Од Белата куќа ги одбиваат сите обвинувања и велат дека нема никаков конфликт. Едно е јасно. Во 2025 година криптото му донело повеќе пари од бизнисите по кои светот го препознава со децении.